Соседска граѓанска патрола на Секторот за внатрешни работи Штип, Советот на општина Штип и Центарот за социјални работи. На ден 24 и 25 7 2026 година, во времето од 21 час до 3 часот, полициски службеници од Одсекот за превенција и полициска станица Штип при Секторот за внатрешни работи Штип реализираа соседска граѓанска патрола во рамки на превентивните активности насочени кон безбедноста на младите и одржување на јавниот ред и мир. Оваа активност беше спроведена заедно со претставници од Советот на општина Штип и Центарот за социјални работи Штип, во рамки на која беа посетени места каде има зголемено присуство на малолетни лица, како паркови, игралишта и слично. При тоа, на малолетниците им беше укажано на потребата од совесно и одговорно однесување и почитување на јавниот ред и мир. А особено внимание беше посветено на превенција од меѓуврсничко насилство, вандализам и несаканите последици од употреба на алкохол и психотропни субстанци. Овие активности имаат за цел да се зголеми безбедноста на младите и да се избегнат ризиците и опасностите преку зајакнување на меѓуинституционалната соработка и соработката со локалната заедница.